Здраво, драги ученици! Денеска ќе го учиме бројот 13. Ова се адаптирани содржини по математика. За вас лекцијата ја подготви наставничката Милица Серафимовска. Бројот 13 е број од втората десетка. Што треба ти да знаеш? Да го воочиш бројот, да научиш да броиш, да го препознаваш, покажуваш и именуваш, да научиш да го пишуваш, да формираш множества со 13 елементи, да определуваш количество. Ајде да изброиме колку моливи ќе има на сликата. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10, 11, 12, 13. Да, на сликата изброивме 13 моливи. Уна и Тео ќе покажат со прсти. Уна покажува 10 прсти со двете раце, а Тео само три прсти од едната рака. Значи, за да го покажеш бројот 13, потребно ти е и другарче. Твоите 10 прсти од двете раце и три прстиња од едната рака на твоето другарче. Бројот 13 има една десетка и три единици. На сликата можеш да забележиш цела десетка со жолти кругчиња и три единици со зелени кругчиња. Како се пишува? Сигурно се прашуваш. Веќе цифрите ги знаеш, значи, напиши цифра еден и еднаш до неа цифра три. Цифрата еден значи дека бројот 13 има една десетка, а цифрата три значи дека во бројот 13 имаме три единици. Значи, напиши еден и три. 13. Сега е на тебе ред. Воочи, покажи, именувај, заокружи го бројот 13. Ајде да броиме и пишуваме. Еден и три, 13. На сликата изброј ги мајмунчињата. Сигурно веќе го препознаваш бројот 13. Да, точно воочуваш. На сликата има 13 мајмунчиња. А сега е ред малку и да боиме. 13 труби. Обој ги трубите со жолта боичка, но не заборавај да го избоиш и бројот 13. А сега е на ред множество. Колку елементи има во множеството? 13 елементи. Погледај, изброј и покажи. Колку штурци ја свират последната летна песна? 13 штурци. Толку за бројот 13. Научи го бројот 13. Број, играј, цртај, забавувај се. Низ игра полесно ќе учиш. За денес ти благодарам што следиш со внимание.